Следната голема реформа која е веќе во тек во западните системи во областта на одбраната, безбедноста и разузнавањето е заради подобро соочување со хибридните и сабер закани. Поташа полкала може да биде моќна на дезинформациите кроз јавното мислење. Наспроти сите екзактни статистички показатели кои докажуваат дека помошта во медицинска опрема и вакцини Европската унија на билатерална основа во десетини членки на западните информациите треба да знаат сами да ги препознаваат. Во спротивно, само прогласените пророци на социјалните мрежи ќе ја добите теорија наместо во науката изградиот разум. Да укажам на една потенцијална опасност за која се соочуваат многу држави далеку по-развиени демократии и инфраструктурни очувања,